гледате централниот дневник на К1 Телевизија. Добро вечер. Со најнови информации во ова издание. Ова се настаните кои го одбележа денот. Нова можност за вработување на лица во социјален ризик. Со инвестициите во патната инфраструктура, Македонија добива побезбеден сообраќај и посилна економија. Земјоделците ја користат помошта од ИПАРТ програмата за набавка на земјоделска механизација. 134 невработени лица од социјален ризик имаат можност за вработување. Ова го овозможува на и новата владина мерка за субвенционирано вработување на лица во социјален ризик на Министерството за труд и социјална политика и агенцијата за вработување, а како дел од проектот Македонија вработува субвенционирано вработување на лица во социјален ризик. Ова е новата мерка на Министерството за труд и социјална политика во соработка со Агенцијата за вработување. Целта на истата е да се опфатат најранливите категории на граѓани кои што во моментов се без работа, како и да се помогне на приватниот сектор со директни субвенции да отворат нови работни места, токму за овие категории на граѓани. Со мерката субвенционирано вработување на лица во социјален ризик ќе ги офатиме примателите на социјална парична помош, жртвите на семено населство, лицата кои што до 18 години имале статус на деца без родители и родителска грижа, како и лицата кои што имаат ниски приходи. Субвенциите се поделени во две главни групи. Во првата група ќе се субвенционира бруто плата за вработување на лице со социјален ризик со вкупен максимален износ на месечно ниво од 22.000 денари, од кои 17.000 денари за бруто плата за вработеното лице и 5.000 денари за трошоци за обука за работодавачот месечно. Компаниите треба да ги задржат лицата 12 месеци. Втората група опфаќа максимална субвенција од 11.900 денари месечно во период од шест месеци и со 5 години ослободување од плаќање социјални придонеси. Со оваа мерка и со овој оглас кој што се објавува денес ќе офатиме 134 невработени лица и обезбедивме средства во вкупен износ од 11 милиони денари. И понатаму во соработка со Агенцијата за вработување продолжуваме со низа огласи, низа поволности за приватните компании, меѓутоа и низа мерки за невработените граѓани во Република Македонија, кои што активно бараат работа и сакаат побрзо и полесно да стигнат до посакуваното работно место, да им помагаме на сите оние на кои што можеме. Невработените лица кои се заинтересирани Треба да ја посетат агенцијата за вработување. Креирана е и апликација за самите работодавачи. Оваа мерка е во рамки на проектот Македонија вработува. Инфраструктурниот инвестициски циклус ја менува сликата за патиштата во Македонија. Со реализацијата на проектите со кои се инвестира во патната инфраструктура, Македонија добива побрз и побезбеден сообраќај, но и посилна економија. Според премиерот Груевски, граѓаните можат да го препознаат тоа. Досегашните, но и новите инфраструктурни вложувања ја менуваат сликата за патиштата во државата. Со реализацијата на проектите со кои се инвестира во патната инфраструктура, Македонија добива побрзи по безбеден сообраќај, но и посилна економија. Според премиерот Груевски, граѓаните ги чувствуваат и препознаваат промените кои ја подобруваат патната инфраструктура. Тоа го почувствуваат и сите граѓани преку стотиците изградени и реконструирани локални и регионални патишта. Градбата на обиколницата околу Скопје, автопатскиот дел од 9 км меѓу Куманово и Табаноце и моменталната градба на три автопати, едни од Кичево Охрид, втори од Скопје Штип и трети од Демиркапија Смоквица. Македонскиот премиер најави дека летово почнува реконструкција на автопатскиот дел Смоквица Гевгелија од 10 км, а во декември 23 км на потегот Куманово Скопје. Во моментов се градат 21 локален пат, а до крај на годината ќе се почнат уште поголем број на нови локални патишта. И кога сум веќе кај инфраструктурата, во која не може да не се вброи и градбата на железницата кон Бугарија, како и од Битова кон Грција, и градбата на Госоводот Куманово кон Штип, Економски приоритет е преку магистрални патишта да се поврзат сите региони во Македонија со меѓународните транспортни коридори, Истовремено овој инфраструктурен инвестициски циклус е значаен и за странските инвеститори. Земјоделците користат помошта од Ипарт програмата за набавка на земјоделска механизација. Интересот за придобивките на Ипарт програмата се повеќе се зголемува. На првиот повик од 2015 година поднесени се 44 апликации. Се очекува поголемиот дел да бидат усвоени. Земјоделците од Велес Градско и Чашка се повеќе се интересираат за придобивките од Ипарт програмата. Европските пари им помагаат тие да набават земјоделска механизација и приклучна опрема. Од Агенцијата за развој на земјоделството во Велес, велат дека на првиот повик од 2015 година поднесени се 44 апликации се очекува поголемиот дел од нив да бидат усвоени, позитивен тренд кој е забележен и во претходната година. Некако работна е единица Велес во првиот повик од 2015 година испративме 44 апликации, тие се во процедура на обработка, ќе видиме колку ќе бидат добитни, се трудиме, ја очекувам преку 80% од овие апликации да бидат добитни податок званичен како работна единица Велес имаме ние од платежната агенција од минатиот повик од 2014 година дека нашите апликации се 75% добитни. Значи ако сме пуштиле 30 апликации, отприлика 22-3 апликации беа добитни. Обновената механизација ќе има возможност на земјоделците подобра обработка на почвата, собствена механизација с големини приходи и намалени расходи за производство. Повратот на средства изнесува од 50 до 70 а целата постапка трае неколку месеци. Ваа година на некои места кај што се има кај што се поплавени, кај што ка има званичен регистар кој се поплавени, ќе добијат и 75% на средства. Некои ќе добијат 50. Така да и следниот повик ќе биде најверојатно таков. Ги насочуваме за имаделците да аплицираат, да ги охрабруваме, значи ќе има и намалување на документите. Ние стоеме зад нив, значи, нашата помош е бесплатна до деловен план, до потребни документи, се што треба, помагаме и затоа имаме и успеси. Следен повик за аплицирање за добивање европска помош за развој на земјоделството и набавка на соодветна механизација се очекува во октомври. По огласот, земјоделците мораат во рокот 45 дена да ја соберат соодветната документација, зашто Агенцијата за развој на земјоделството нуди бесплатна помош и поддршка на сите заинтересирани. Секторот за внатрешни работи Велас поднесе кривична пријава против службени и одговорни лица во Велас спром за злоупотреби на овластувања. ЈС поранешен поранешен извршен директор и ИТ, ДТ и СЛ членови на одборот на директори. Злоупотребувајќи ја позицијата, нанеле штета од 17,5 милиони денари во периодот 2006-2007 година пријавените лица во својство на службени и одговорни лица. Склучиле договори за продажба на деловен простор собственост на АД Велес Пром Велес. Во услови кога друштвото е несолвестно и сметката е блокирана повеќе од 45 дена. Според МВР, постои основано сомнение дека пријавените сториле кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување и оштетување или повластување на доверители, со што на останатите акционери на Ада Велеспром и останатите доверители меѓу кои државата им нанале значителна штета од близу 5 милиони денари. Од 1. јули цигарите во Македонија ќе се продаваат по повисока цена. Поскапувањето е за 3 денари по кутија без разлика на марката цигари. Според измените во Законот за акцијата на цигари, донесени пред 2 години, цигарите постепено ќе поскапуваат и во наредните 8 години. Нови цени на цигарите од 1. јули. За три денари по кутија се зголемува акцизата за цигари од почетокот на наредниот месец, независно од марката на цигарите. Со тоа ќе дојде до поскапување на цената на цигарите за крајните потрошувачи. Така е предвидено со последните законски измени за акцизите, донесени пред две години, според кои во наредните 10 години треба да се сголемува стапката на специфична и минимална акциза за цигари. Во првите две години стапката се зголеми за 0,15 денари за цигара. Од 1. јули 2016. заклучно со 1. јули 2023. година, стапката ќе се зголемува за 0,20 денари за парче секоја година. Согласно календарот за зголемување на акцизата за цигари, цигарите ќе поскапат за 3 денари во текот на следната година. А веќе од 2017 година, во период од 7 години, поскапувањето на годишно ниво ќе изнесува 4 денари за кутија. Со ваквиот тренд на покачување, најскапата кутија цигари која сега чини 120 денари, за 8 години ќе достигне цена од 154 денари. Утре со дефиле на традиционалната гемија Низвелешките улици ќе се одбележи почетокот на Вардарската регата Гемиджи. Во четврток во 10 часот се очекува и да започне четиридневната пловидба по водите на реката Вардар. Стотина учесници се најавени дека ќе земат учество на овогодинешната регата, а помеѓу нив се очекуваат и гости од Србија и Бугарија. Стотина учесници се очекуваат на 17 та Вардарска рагата Гемиджи. По трешното дефиле на Гемијата, Низвелешките улици, во четврток на 25. јуни, во близина на Малото Мовче, се очекува да заплове Гемијата и посадата со помошните чамци. Пловидбата годинава ќе трае 4 дена, по истата од обновувањето на рагатата. Стартот е во Велес, па се плови до Криволак, Демеркапија, па Марвинци, се до крајната цел, која и овој пат е Гевгелија. Медицински екипи заедно со Црвениот крст и армијата на Република Македонија ќе се грежат за безбедноста на учесниците. Годинава се очекуваат и гости од Србија и Бугарија, со што рагатата ќе го врати и меѓународниот карактер по утрешното дефиле. Организаторите најавуваат и концерт на културно-уметничкото друштво Керамичар во Младинскиот парк. Од утре до 1. јули Македонија ќе биде домаќин на меѓународна работилница на продуценти во соработка со европските аудиовизуелни предприемачи. Учество ќе земат повеќе од 20 експерти од целиот свет со искуство и значени филмски остварувања. Работилницата ќе подразбира промоција на филмското наследство на Македонија и можност за унапоредување на македонската филмска продукција. Од утре па до 1. јули Македонија ќе биде домакин на втората меѓународна работилница за професионален развој на продуценти во соработка со европските аудиовизуелни предприемачи. На работилницата учество ќе земат повеќе од 20 експерти од целиот свет, кои имаат неприкосновено искуство и значени филмски остварувања. Успехот Македонија да биде земјата во која ќе се одржува ваква еминентна продуциска работилница се должи на петгодишните разговори помеѓу ЕАВ и агенцијата за филм. Годинешното издание Нов еминентен собир во нашата земја ќе се одржи во присуство на над 20 истакнати експерти од најреномираните институции од филмската дејност од целиот свет, кои ќе ги презентираат и разменат своите идеи поврзани со аудиовизуелното наследство која е специфична колективна културна меморија на човештвото. Работилницата ќе подразбира промоција на филмското наследство на Македонија, како и можност за да унапредување и збогатување на македонската филмска продукција. Оваа работилница ќе биде извонрана можност за македонските продуценти пред се, да разменат своји искуства, своји знаења со своите колеги и експерти, како и заеднички да изградат една професионална мрежа за понатамошно успешно работење и реализација на нови копродукциски проекти. Експертите и предавачите на отворените сесии и индивидуални состаноци ќе дискутираат за правните регулативи за продуцирање во Европа, развој на филмски проекти, маркетинг, финансирање, дистрибуција и продажба на филмот. Ова е еден исклучително голем настан од исклучителна важност за филмската дејност во Република Македонија, за нашите филмски работници, за нашата земја, која што веќе станува препознатлива а, како филмска индустрија со својот инстензивен пораст во последниве години, секако пораст кој е достигнат благодарение на заложбите на владата на Република Македонија, Министерството за култура и Агенцијата за филм, кои којто, што којто континуирано работат со своите стимулативни мерки за а, подигање на нивото на филмска продукција. Покрај официјалниот дел, истовремено четири проекти од Македонија ќе се развиваат во дводневна работилница, намената за нашите домашни продуценти во соработка со меѓународни експерти. Оваа година покрај експертите од вкупно 160 апликации, учество ќе земат 48 директни учесници. Технолошко-техничкиот факултет од Велес ги објави слободните места за упис во идната академска година. Насоката прехрамбена технологија и биотехнологија ке им биде достапна на студентите кои ќе се запишат на факултетот во Велес. Додека насоката нутриционизам покрево матичниот град на факултетот ке биде достапна и на дисперзираните студии во Битола и Кичево. Технолошко-техничкиот факултет од Велес во едната академска година ги отвара вратите за нови студенти на две програмски студии. Насоката прехрамбена технологија и биотехнологија годинава ќе има само во Велес и тоа за 20 редовни студенти и дополнителни 10 со кофинансирање. Насоката нутриционизам пак ќе биде отворена за поголем број на нови студенти, како во Велес, така и на диспрезираните студии во Битола и Кичево. Во Велес има возможност да се запишат и на атрактивната насока нутриционизам и тоа 55 редовни студенти и по 25 студенти кои што со кофинансирање и воредни студенти. Ние сме факултет кој што екзистира во три града. Значи, не е само градот Велес, туку се и две дисперзирани студиски програми и тоа само за насоката нутриционизам. Во Битола ќе можат да се запишат 55 студенти во редовна квота, 25 студенти во редовна квота со кофинансирање и исто толку студенти кои што се нели воредни. Додека пак на насоката нутриционизам во Кичево бројките се нешто помали таму ќе се запишат 20 студенти, нели имаме слободни места за 20 студенти во редовна државна квота и по 15 студенти кои што со кофинансирање и студенти кои што се воредни. Првиот уписен рок се очекува на средината од месец август и тогаш ќе можат да се запишат матуранти кои положиле државна матура. Во вториот и третиот уписен рок пак ќе можат да аплицираат и матуранти со положена училишна матура. Од факултетот ги напоменуваат и преносите кои ги нудат при студирањето на некои од насоките. Факултетот во Велес е во втора година, обстоја во нови простории со квадратура над 1500 метри квадратни. Имаме пет предавални, имаме еден компјутерски центар, две лаборатории во кои што се одвива нели лабораториската настава, но не е само тоа. Имаме над 58 институции со кои што имаме подпишено договори за соработка, во кои што нашите студенти имаат можност да изведуваат дел од практичната настава, да изработуваат дипломски работи а оние кои се запишани на втор цикл студии да изработуваат и магистерски работи исто така од престојната академска година ќе функционира и принципот учење на далечина со помош на европската темпус програма предавањето од велес преку видео врска ќе бидат достапни и на студентите кои ќе бидат дел од диспрезираните студии во кичево и битола следуваат вестите од Македонија. Препораките од извештаот на Европската унија ќе се проучат и искористат. Оглас за добивање субвенции за угостителските објекти објави Министерството за економија на Република Македонија. Околу 400 мигранти од српската граница се вратени назад во Македонија. Темелно ќе се проучат препораките од извештаот на Европската комисија кој е изработен од група експерти под водство на Рейнхард Прибевелат од владата. Се очекува истите да бидат искористени во реформите потребни за европските интеграции. Извештаите и дискусиите на Советот на Европската унија се дополнителна мобилизација за администрацијата која работи на реформите. Останува целта за внатрешно унапредување на стандардите и конечно формален почеток на преговорите за членство на Република Македонија со Европската унија, вели и портпаролот на владата Александар Ѓурѓиев. Тој веле дека ќе ја запознаат Европската комисија и низините експерти околу состојбите пред извиците и на предокот кои се очекува во следниот есенски извештај. Министерството за економија објави оглас за добивање субвенции за гостителските објекти кои сакаат да стекнат ознака Национален ресторан Меана. Еден милион денари е вредноста на повикот. Угостителските објекти треба да ги докажат трошоците кои ги направат за набавка на опрема, алати, инвентар, печатање на промотивен материјал, семинари, презентации, уредување на деловниот простор и слично, кои не треба да изнесуваат повеќе од 120.000 денари. Субвенционирањето за добивање на ознаката се врши преку кофинансирање 60% од докажаните трошоци. Добиените средства не може да се користат во закупување на деловен простор, набавка на потрошен материјал и возила, платен ДДВ за трошоците за кои се бара кофинансирањето. Изборот на пристигнатите барања ќе се врши поред оследот на поднесување на апликациите до исцрпување на средствата. Сите заинтересирани може да се пријават до 30. септември годинава. Околу 400 мигранти од српската граница се вратени назад во Македонија. Српскиот министер за труд, вработување и социјални прашања Александар Вулин изјави дека границата на државата е добро чувана и дека нивната погранична полиција сопрела 21 група мигранти кои се вратени на територијата на Република Македонија. Пред неколку дена беа откриени 50 на групи со 1320 мигранти. Веќе се слуша дека нашата граница е добро чувана и цврста. Го правиме тоа што можеме, изјавил Вулин. Тој вели дека во овој процес најзначајно е Министерството за внатрешни работи и рече дека е постигнат договор полициите на Србија, Унгарија и Австрија да патролираат на границата помеѓу Србија и Македонија. Таа река мигранти со која Србија не може да излезе накрај, не е нешто што го има предизвикано Србија, а не е ниту главна цел на мигрантите, наведе Вулин, потенцирајќи истовремено дека во Србија ниту еден мигрант не останал без храна и здравствена нега. Според грчкиот премиер Алексис Ципрас, топката е во дворот на европските власти за пронаоѓање на договор како Грција би избегнала банкрот. Три нови случаи на заразени со вирусот Мерз во Јужна Кореја. Во Пакистан, над 500 лица се жртви на топлотен бран. Грчкиот премиер Алексис Ципрас, синок посредбата на високо ниво на еврозоната, изјави дека сега топката е во полето на европските власти, за да може на делава да се постигне спогодба и Грција да не дојде до состојба на банкрот, пренесува германската новинска агенција ДПА. На конференцијата во Брисел, Ципрас кажа дека главниот критериум на новите реформи, што Ати нем ги предложи на незините кредитори, е социјалната праведност. Првпат тежината нема да падне врз платите и пензиите. Ги зачувавме пензиите и платите, го зачувавме просечното статистичко семејство. Рече тој и истакна дека за прв пат тежината ќе падне врз оние кои можат да ја носат. Три нови случаи на заразени со мерз во Јужна Кореја, информираат од Тамошното Министерство за Здравство. Со вкупниот број на заразени достигна 175 лица. Јужна Кореја е најкритична земја според застапеноста на болеста. Според епидемиолозите, епидемијата полека стивнува бидејќи 54 лица кои имале позитивни резултати на тестот за вирусот, ја победиле болеста и биле отпуштени од болница. До сега мерз во Јужна Кореја однесе 27 жртви. Компанијата Samsung испратила официјално извинување заради тоа што изворот на вирусот потекнува од нивниот медицински центар. Ти упатиле ветување дека компанијата ќе и помогне на владата во битката со расширената инфекција. Повеќе од 500 лица се жртви на тридневниот топлотен бран што го зафати јужниот дел на Пакистан, особено најголемиот град Карачи, каде температурата достигнала 45 степени. Здравствените власти велат дека илјадници луѓе се госпитализирани поради топлотниот бран, а метеоролозите предвидуваат дека топлото време ќе се задржи до крајот на неделата, кога се очекува мало разладување. Во јуни 1979 година во овој град беа регистрирани максимални 47 целзиусови степени, што е највисоката измерена температура таму. Тогаш во градот починаа повеќе од 200 лица, повеќето како последица на топлотен удар и дехидрација. Македонскиот кајак репрезентативец Лјубомир Спасиќ ги заврши на стапите на Европските купови со деветти конечен пласман на листата на Европската кану репрезентација. Спасиќ на меѓународната кану репрезентација е 25-ти. Светските купови во Виена ќе бидат вистински предизвик за нашиот представник на ова меѓународно надпреварување. Во продолжение вестите од домашниот спорт. Договорите на кошаркарите на актуелниот шампион МЗТ Скопје, кој годинава ја освоија четвртата титула, во поголем дел се истечени. По управата на клубот ќе има доста обврски околу комплетирање на клубата за предстојната сезона, особено ако се земе фактот дека металците и оваа година се подготвени за настапи во регионалното јадранско надпреварување. Приоритет во овој тековен период е да се назначи тренер на клубот со оглед на фактот дека договорот на словеничкиот стручњак Калеш Пипан е веќе истечен и постигнатите успеси во овие неколку сезони. Раководството е определено да ги продолжи договорите со оние играчи кои во оваа сезона прикажаа одлични резултати, а интересот кон нови играчи ќе биде насочен кон домашниот играчки потенцијал и дека нема да брзаат, бидејќи преодниот трок ќе биде за долго отворен во летниот период. Најголем интерес за сега синобилите проявуваат за репрезентативното крило Бојан Трајковски, на кого му истече договорот за неговиот поранешен клуб. Актуелниот фудбалски првак гвардар беше поразен на првиот контролен надпревар на подготовките во Австрија од рускиот прволигаш Тере Грозни со минимални 1-0. Единствениот погодок беше дело на Магомед Митрише во 33-та минута. Црвено црните имаа неколку можности, но не успееа да дојдат до израмнување и покрет добиениот црвен картон во редовите на русите. И покрен многобройните шанси голманот на Вардарци Филип Гачовски прикажа одлично издание не дозволувајќи да прими втор гол, со што покажа дека се наоѓа во врвна форма. Надправарот си играше две полувремени од по 40 минути. Следниот надправар Вардар го игра во петок против Спартак Трнава, за неколку дена подоцна да одигра Пријателски надпревари против други два клуба. За предстојниот Евробаскет кој во септември ќе се одржи во Хрватска, поранешниот репрезентативец Ѓорги Чековски одлучил да не настапи на првенството. За ваквата одлука ја информирал федерацијата од како добил покана за учество и беше ставен на поширокиот список играчи за подготвителниот период. Чековски ја пропушти ланската квалификацијска фаза поради повреда, па сепак доби понуда за настап од селекторот Џикиќ, Председателот на Македонската кошаркарска федерација Петар Неумовски изрази жалење за недостатокот на искуство кое ќе го има селекцијата без него и изрази благодарност за 15-те сезони минати во националниот дрес и одличните партии одиграни под негова капитенска палка. Минатата сезона Чековски играше за екипата на работнички, па поради намалување на буџетот за од септември е известно дека ќе замине во друг клуб. Лидерите на Катанија се уапсени за местење над превари. Петар Чех од Челзи во редовите на Арсенал. Марио Манджукич со трансфер од Атлетико Мадрид во составот на италијанскиот првак Ювентус. Американскиот плеймейк... плеймейкер Телор Рочести се сели во редовите на Макаби. Меѓународен спорт. Медиумите на Апенините денес пренесуваат дека утринава италијанската полиција спровела акција во која биле уапсени седом раководни лица на фудбалскиот клуб Катанија. Овие лица се обвинети дека подкупиле над превари за тимот да не испадне од серија Б. Клубот од Сицилија оваа сезона ја заврши на 15-тото место, три бода над зоната за испаѓање. Во апсењата се приведени председателот Антонио Поливеренти, неговиот заменик Пабло Косентино и поранешниот спортски директор на клубот Даниеле Деликари, како и четири агенти кои работеле за клубот. Искусниот 33 годишен чешки репрезентативен голман Петар Чех за сума од 11 милиони фунти премина во редовите на Арсенал, а време тренијето на соработката се уште не е познато. Чех настапуваше 11 години за клубот од Стенфорд Бридж, освојувајќи со клубот од Лондон 4 титули во премиер лигата и по една од лигата на шампионите и Лига Европа. Чех за прв пат ќе настапи за Арсенал против својот поранешен клуб на 2 август во Суперкупот на Англија. Италијанскиот првак Ювентус продолжи со засилувањата за предстојната сезона, па трето засилување за клубот од Торино е хрватскиот репрезентативен нападач Марио Манджукиќ. Сумата на трансферот на 29 годишниот фудбалер изнесува 19 милиони евра за период од 4 години во тимот на Старата дама. Манджукиќ доаѓа на клубата на Ювентус како замена на Карлос Тевес кој замина да настапува во аргентинскиот шампионат за екипата на Бока Юниорс. Недобриот стрелец на Евролигата 30 годишниот плеймейкер Тейлор Рочести потпиша договор со Макаби на 2 плюс 1 година и наскоро ќе дојде во Тел Авив. Трансферот беше најавуван и сега гордоста на Израел го потврди доаѓањето на леворакиот од искусен американец. Рочести минатата сезона блескаше во дресот на екипата на Нижни Новогорд и во Евролигата просечно бележеше 18 запирка 5 поени и 5 запирка 7 асистенцији. Предходно во кариерата ги носеше дресовите на Гетинген, Алба, Галата Старај, Леман, Каха, Лаборал и Сиена. Времето денеска беше сончево со слаб до умерен ветер. Уве индексот изнесува 8. Да ја погледнеме временската прогноза за обштините од Вардарскиот регион. При самиот крај едно подсетување дека поради градежни активности на улицата Страшо Пинџер во центарот на градот на ден 24.06.2015 година, со на улицата 8 септември од плошта до Цармале до кружниот тек, ќе се одвива во две насоки. Поради непречено одвивање на сообраќајот се забранува паркирање на возилата од десната страна на улицата. Со оваа информација го завршуваме ова издание од Дневникот. Благодарам на вашето внимание. Имајте пријатна вечер.